Во првиот дневник на регионалната телевизија У2 ке гледате. Охрид и Струга остана без вода за пиење поради долгот на МЈП кон Евана Македонија. Но колку е законски потегот на Евана Македонија со кој што болниците, училиштата, градинките, граѓаните да ги остават без вода за пиење. Долгот на МЈП проаква кон Евана причина за партиски реакции. Сада само со обвинувања. Општина Охрид со реакција. Конференција за енергетика во Охрид, ЗАМП со нови забрани, покрај домашна и српска, од 10. октомври нема да се емитува ни црногорска, ни словенечка музика. Во дневников избор на вести од светот и спортот. А покрај тоа, ќе зборуваме и за 13-тата меѓународна конференција за услужен сектор на Факултетот за туризам и гостителство. Историски час на Самуиловата тврдина. Околу 550 флуоресцентни лечења се подготвени за прво оделенците од Охрид. Комплетно нов изглед на детската градинка Планински цвет од Вевчани. Покрај нова фасада, градинката доби и термосифонски систем со сончеви колектори за добивање на санитарна топла вода. Но сепак и веќе трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Охрид и Струга 7 часа останаа без вода поради долгот на МЈП проаква кон Евана. Долгот не е спорен, но начинот од Евана е крајно неморален и незаконски. Нова забрана од ЗАМП, од 10-ти нема ни црногорска, ниту пак словенечка музика. Полскиот парламент не ја одобри забраната за абортус. Ова беа само најавите за оно што ќе гледате од 16 часот и 30 минути. Останете на овој канал. Првиот дневник започнува за неколку минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија У2. Проаква има долг од околу 4 милиони евра кон Евана Македонија, а граѓаните на Проаква и должат околу 5 милиони евра. Долгот не е спорен, се преговара и се изнаоѓа начин истиот да се подмери. Но потегот на Евана е крајно неетички, неморален и незаконски, вели директорот на МЈП Проаква Томе Баскаловски. Директорот на меѓуопштинското јавно предпријатие Проаква Томе Паскаловски вели дека менеджментот на предпријатието е изненаден од вчерашниот потек што го повлече Евана Македонија без никаква најава, зашто според него и досега се разговарало и преговарало за долгот кој не е спорен во ниту еден момент. За чинот на исклучување без најава не бил информиран ниту раководителот на подрачната единица на Евана во Охрид. Мислевме дека се работи за реконструкција на некој далновод и слично, и од тие причини сметавме дека не треба да се крева ни некоја паника, дури до оној момент додека резерварите се се уште полни со вода и додека водоснабдувањето е нормално. Меѓутоа, како што одминуваше време, ние сме под надлежност на Билинг Центарот во Скопје, бидејќи тие се надлежни за сите оние големи потрошувачи и предпријатија од јавен интерес. Потоа разбравме, а и од нивниот заодноси со јанов со одговорен представник, дека сме исклучени ради неизмирен долг. И порано се случувало да се исклучат некои административни простори, но овој пат беа исклучени пумпени станици и пумпи. Прекинот на водоснабдувањето траеше од 11 до 18 часот, а во меѓувреме биле преземени дејства во основниот суд во Охрид за да се заштити јавниот интерес и на граѓаните, што е уставна категорија. Согласно закон поднесовме времена мерка за приклучување на системот во електричната мрежа за да заштитиме и обезбедиме непарично побарување, односно да го заштитиме јавниот интерес и на граѓаните, на Охрид и на заедницата. Бидејќи сметавме дека тоа не е во ред и тоа е правна постапка, сега сме уклучени на тоа и ќе се води судски спор или ќе се договараме како тоа ќе се изменаџира или ќе се сервисира за понатака. Директорот на МЈП Проаква вели дека проблемите се повеќекратни, а долговите големи од многу причини, иако како што додава за сегашната состојба го обвинуваат токму него како актуелен прв човек на предпријатието. До 2005 година фирмата работеше профитабилно со нето добивка или профит од
приближно некаде 2 милиони денари на ниво на проаква, од каде најголем дел беше од Охридскиот дел. Значи, ние влеговме во таа проаква 99-та година сите три правни субјекти со свои побарувања јовварски, и тогаш имаше некои си јовварски према ЕСАМА, тогаш Електростопанство на Македонија. За да во 2005-та Охрид заврши со негде долг, значи затекнат долг, тоа е континуитет на облигации со негде кај 25-67 милиони помалку, а сега стигнавме до долг од 150 милиони денари. На што се должи тоа? На неможност на плаќање реална неможност на сервисирање на долговите и исплатување на фактурите за струја од причина што фирмата од 2009-та континуирано прикажува загуба. Загубата, како што беше речено на пресконференцијата во Проаква, се должи на идејата на претходните владеачки гарнитури да направат јавно-приватно партнерство и да реализираат концесија, со што граѓаните ќе плаќаа многу повисока цена, а предпријатието ќе наследеше уште поголеми долгови. Сега работава е во наши раце и ја почнавме та друга постапка, која што е за одделување на трите работни единици, значи помина на управен одбор, се формира комисија, го сочи на делбениот биланс, помина на управен одбор, помина на Совет на Општина Охрид, се чека истото да биде реализирано и во струшкиот дел. И после тоа ќе одиме на преговори и со владата, и со други надлежни институции, и бараме и помош. Ние олкави средства, нити Општината е во можност да ги сервисира, нити јавните предпријатија, бидејќи сите знаете дека работаме со блокирани жиросметки. Менеджментот на Проаква уште во 2014 година доставил комплетна информација до владата за целокупната состојба во која се наоѓа предпријатието, вклучувајќи ги финансиските долгови. Во неа предложено колекторот да прерасне во државно јавно предпријатие. Проаква има долг кон Евана во висина од околу 4 милиони евра. Граѓаните пак за потрошената вода му должат на предпријатието околу 5 милиони евра. Обштинската организација на СДСМ од Охрид денеска на пресконференција реагираше на кусиот прекин во водоснабдувањето во Охрид и струга во текот на вчерашниот ден. Оттаму обвинија дека меѓуопштинското јавно предпријатие Проаква работи неодговорно и недомакински, а општината се задолжува се повеќе. На денешната пресконференција на Обштинската организација на СДСМ од Охрид, Ѓоко Танасковски, член на извршниот одбор на партијата, обвини дека жителите на Охрид и Струга во текот на вчерашниот ден останаа без вода за пиење поради, како што рече, недомакинското работење на меѓуопштинското јавно предпријатие Проаква. Од осамостојувањето до денес, граѓаните на Охрид за прв пат останаа без вода за пиење. Ова се последиците на 4-годишното владеење на ВМРО ДПМН на чело со градоначалникот Бакрачевски. Ова е уште една потврда дека на ВМРО ДПМН граѓаните не му се важни. Според Анасковски, Обштина Охрид се повеќе се задолжува, зашто, како што рече, јасно говорат и последните извештаи на јавните предпријатија. Додека Проаква работи со загуба од над 500.000 евра, директорот Паскаловски си ја зголеми платата за 10.000 денари. Мора да им кажеме доста беше. На криминалното и неодговорно однесување ќе му дојде крај. По демократските промени, сите јавни комунални предпријатија ќе подлежат на финансиска анализа и секој што го прекршил законот ќе одговара. Одговарајќи на новинарско прашање, Танасковски на денешната пресконференција потврди дека долговите на МАЈП Проаква датираат уште од поодамна, или како што рече уште од 2001 година. Дека ова задолжување на Проаква е настанато уште од порано, кога на власт беше тогашната гарнитура од 2001 навака на ВМРО ДПМН. Се сеќавате дека тогаш имаше и задолжувања со многу високи камати и сето тоа провлекувано низ годините донесе до ова што донесе. Социјалдемократскиот сојуз понуди едно решение со поделба на водовод Охрид, водовод Струга, а колекторот да биде преземен од државата. Танасковски на денешната пресконференција на Охридскиот разгранок на СДСМ оцени дека поделбата на Проаква на три посебни предпријатија е одржлива и мора да се направи.
На денешната пресконференција на СДСМ Охрид реагира од Обштина Охрид. Оттаму вела дека токму СДСМ, додека беше начело на локалната власт, го доведе меѓу Обштинското предпријатие за водоснабудување до банкрот, а потоа и да приведе при крај постапката за неговата продажба. Очигледно ги живееме деновите кога СДСМ Охрид сериозно оптеретени од бремето на минатото, а во обид да ги исперат собствените гревови, при тоа обвинувајќи некој друг, се јавија во јавноста со смешен обид да добијат некој ситен политички поен. Стои во реакцијата на Обштина Охрид по повод денешната пресконференција на СДСМ. Од Обштината обвинуваа дека токму СДСМ ја доведе проаква до банкрот со долг од 10 милиони евра, а потоа ја приведе незината продажба при крај со услов за бркање на 420 вработени, зголемување на тарифата на водата за 40% и формирање на ново предпријатие кое ќе ги преземе побарувањата на проаква во висина од 6 милиони евра, заедно со преземање на основната дејност, а долгот од 10 милиони евра да си остане на товар на предпријатието, кое згора на тоа би останало без основните приходи. За вакво ли менаджирање и недомакенско работење, денес се огласија гробарите на проаква, велат од Обштината. Граѓаните мошне добро паметат и знаат, не е добро да го подценувате нивниот интелект и нивната меморија. Или може би сакате да кажете дека трошење на 34.000 евра за преку 90 фактури за ручеци, за помалку од 3 месеци на истото предпријатие, кое патем должело 10 милиони евра, е вашиот модел за успешно менаджирање. Едно е јасно, и граѓаните на Охрид добро го знаат тоа дека главен виновник за целокупната лоша состојба на предпријатието сте само вие и никој друг. Отворено ве прашуваме дали сите предходно споменати факти се случуваа кога директор беше Томе Паскаловски или пак сето тоа се случи во време кога ваш другар беше начело на предпријатието. Се вели во реакцијата на Обштина Охрид во врска со денешната пресконференција на СДСМ Охрид. Охрид од денеска па се до 8 октомври е домакин на 16-тиот меѓународен симпозиум кој што се одржува на секој две години, односно меѓународното советување со наслов енергетика 2016. Овој симпозиум има за цел да ги собере сите битни фактори за развој на енергетиката, нивното зближување, размена на искуства, размена на информации во однос на проектите кои што се одржуваат и колку истите може да бидат успешни. Охрид од денеска па се до 8 октомври ќе биде домакин на меѓународниот симпозиум енергетика 2016, кој е во организација на Сдруженијето на енергетичарите на Македонија Земак. Од денеска па до сабота во хотел Метропол во Охрид ќе се одржи конференцијата, односно меѓународното советување со наслов енергетика, кое традиционално секој две години Сдруженијето на енергетичари на Македонија го организира и го одржува. Така и оваа година, на која главен покровител е АД Електрани на Македонија. Инаку, од значењето на самото ова советување, како и квалитетот на самото ова советување, можевте да се уверите, од бројот на гостите, бројот на пристигнатите трудови, кои што се преку 76, и она што нас не, радува е тоа што голем дел од тие научни и стручни трудови се всушност трудови кои што се резултат на развојните проекти на АД Електрани на Македонија. Според програмата на овој еминентен научен настан, ќе бидат презентирани над 76 авторски трудови, а на пленарните седници ќе се дискутира за енергетската стратегија на Балканот, термоелектраните, природниот газ, технологија на хидроелектрани и дигитална опрема за управување на капацитети. Оваа година на советувањето ние сме задоволни како програмски одбор, бидејќи имаме голем интерес, преку 90 придонеси имаме во вид на трудови, кои што се категоризирани во три категории, тоа научни истражувачки трудови, стручни трудови и информации од страна на рецензентите на програмскиот одбор. Ова советување има за цел да ги собере сите оние кои што се фактори битни за развојот на енергетиката во Република Македонија, во интерес на нивно зближување, во интерес на размена на искуствата што ги имаат, размена на информации во однос на проектите кои што се одржуваат и комплементарните аспекти на можностите за да бидат тие успешни во тој поглед. Професор доктор Константин Димитров,
Председателот на Центарот за енергетска ефикасност на Македонија на овој симпозиум презентира дека може би Македонија до 2050 година ќе има комплетно производство на енергија од обновливи извори. Ние во Маце презентираме дека може би за до 50 година комплетно производство на електрична енергија може да биде од обновливи извори. И ние сакаме тоа да го промовираме, на крај политичарите да направат, да ако се прават стратешки документи како варијанта, како алтернатива, да се размислува, бидејќи тоа е придобивка за целото општество. Се намалува увоз или се комплетно елиминира увоз на енергенти, апсолутно се откачува, да кажеме, увоз на електрична енергија од домашни суровини, сонце, вода, се ветер, да си произведеме електрична. Треба пари, треба консолидирање на групирање на интелектуалниот труд, треба отварање на работни организации кои што ќе произведуваат елементи и со тоа се отварат многу нови зелени работни места. Македонија моментално најмногу енергија добива од термоенергетскиот објект во Битола, односно околу 70% од енергијата, а преостанатата енергија доаѓа од акумулационите хидроцентрали што ги има Република Македонија, Вруток, Шпиле, Глабочица, Тиквеш и мал дел од обновливите извори, како и од увоз на електрична енергија. Наместо да се реши проблемот, истиот уште повеќе се усложнува. Нови забрани од ЗАМП, овој пат покрај домашна музика и музика од Србија, ПАМ Црна Гора и САЗА Словенија одлучиле да се забрани користењето на нивниот музички репертуар на сите радио и телевизиски станици на територијата на Република Македонија. Нетранспарентност, монопол. Македонија не само што станува единствена земја во светот во која медиумите не смеат да емитуваат домашна музика. Здружението за заштита на авторските и музички права ЗАМП повторно забранува емитување на музика од автори кои се нивни членови. ЗАМП преку допис денеска ги информираше медиумите дека на седница на управниот одбор на организациите ПАМ Црна Гора и САЗА Словенија е одлучено да се забрани користење на нивниот музички репертуар на сите радио и телевизиски станици на територија на Република Македонија. Согласно известувањето, оваа забрана стапува на сила почнувајќи од 10 октомври 2016 година, а ЗАМП Македонија е овластена да ги преземе сите потребни мерки за спроведување на забраната и заштитата на правата на членовите на ПАМ и САЗАС, а врз основа на склучените меѓусебни договори за реципроцитет. Истовремено ја користиме оваа прилика повторно да ве подсетиме на забраната за емитување на авторски музички дела по пат на радиодифузно емитување од репертуарот на ЗАМП, која влезе во сила на 20 септември 2016-та, а врз основа на претходната одлука на Собранието и Управниот одбор на ЗАМП од 19 септември 2016-та година, како и забраната на Сокој Србија, која започна од 1 октомври 2016-та година. Од ЗАМП додаваат дека за спроведување на овие забрани од страна на ЗАМП е ангажирана независна мониторинг агенција која е задолжена да го евидентира користењето на авторските музички права, односно евентуалните повреди на авторските права на членовите и штитениците на Сокој Србија, ПАМ Црна Гора, САЗА Словенија и ЗАМП Македонија. Од ЗАМП уште додаваат дека секое непочитување на забраната представува повреда на авторските права, а за одговорните лица ќе бидат превземени соодветни законски мерки. Се враќаме на локални теми. Стручни лица од областта на туризмот од 13 држави од 3 континенти учествуваат на 13-тата меѓународна конференција за услужен сектор што се одржува во организација на Факултетот за туризам и угостителство. Во текот на 2 дена се очекува да бидат презентирани 47 трудови, а присутните ќе имаат можност да го чујат излагањето и иностранските професори кои што директно се вклучени во изработката на стратегијата за развој на туризмот во Охрид, и тоа Пиетио Берители од Универзитетот од Сен Гален од Швајцарија е професорката Патришија Бон од Државниот универзитет од Флорида. На Факултетот за туризам и угостителство се одржува 13-тата меѓународна научна конференција за услужен сектор.
На конференцијата ќе бидат презентирани трудови од учесници од 13 држави од 3 континенти, а се предвидени две сесии. Едната од областта на туризмот и угостителството, а другата од областта на осигурувањето, царината и финансиите. На конференцијата се прифатени 47 труда. На оваа конференција имаме прифатени 47 труда, рецензирани од двајца рецензенти. Имаме двајца пленарни предавачи, едниот е Пјетро Берители од Универзитетот од Сенгален, од Швейцарија, човекот кој што креираше стратегијата за Охрид, стратегијата за развој на туризмот за Охрид и Крушево, и професорката Патришија Бон од Државниот Универзитет од Флорида. Утре е предвидена тркалезна маса од областта на животното осигурување, на која ќе бидат присутни представници од сите компании за животно осигурување, од Агенцијата за супервизија на осигурувањето, представници од Националното биро за осигурување, професори од Факултетот за туризам и угостителство од областта за осигурување, представници од брокерски друштва, како и друштва на застапници во осигурувањето. На конференцијата има представници од Украина, а ќе биде подпишан и договор за соработка. Соработката со Украина трае веќе одреден број на години. Имаме представници од Универзитетот од Харков, од Украина. Ќе го подпишеме официјално и договор за соработка. И таа соработка ќе продолжиме. Идејата е да пратиме и наши професори на нивниот универзитет, на студиски престој и да те збогатуваме и натаму на нашата соработка. На конференцијата ќе бидат презентирани трудови од страна на професори од Факултетот за туризам и угостителство, меѓу кои и оние кои се дел од стратегиите за развивање на североисточниот и вардарскиот регион. По повод 1002 години од смртта на цар Самуил, денеска на Самуиловата тврдина се одржа историски час. Предавањето беше наменето за учениците од Охридските основни училишта. Учениците, пресрекни од тоа што историскиот час го одржаа во природа, и велат дека и во иднина би сакале почесто да одржуваат часови на отворено наместо во нивните училници. Историскиот час по повод одбележувањето на годишнината од смртта на цар Самуил е добра прилика која што ја воспостави локалната самоуправа за подобро запознавање на учениците со значајните историски личности поврзани со Охрид. Со историски час на учениците од основните училишта на Самуиловата тврдина се одбележаа 1002 години од смртта на цар Самуил. Тој е средновековен македонски владетел кој на преминот од 10-ти кон 11-ти век формирал пространо царство на територијата на Балканскиот полуостров. Учениците имаа можност да дознаат нешто повеќе за цар Самуил и неговите борби и истакнаа дека би сакале почесто да имаат вакви интересни часови во природа. Ние денес учиме за цар Самуил. Ево сега сме во неговите тврдини. Јас мислам дека треба да има уште вакви часови. Денес имаме час во природа, кој што е многу подобар од часовите кои што ни се во училницата. Денеска сме на територијата на цар Самуил. Тој има доста направено за нашата држава. Овие часови во природа ми се многу поубави и поинтересни од тие во нашето училиште, бидејќи можеме да се запознаеме со нови другарчиња, исто така можеме да научиме повеќе за цар Самуил. Денес учевме за цар Самуил, сакам многу за него да учам, пошто многу интересно и повеќе можеме да дознаеме за него од историјата. Македонските историчари го именуваат Самуил како македонски цар, истакнувајќи дека тој учествувал во бунтот на Комитопулите 969 година, кога била отфрлена бугарската врховна власт во западна и југозападна Македонија и била поставени темелите на македонската средновековна држава, која по него е именувана како Самуилово царство, најголема ранофеудална државна творба на Балканот. Во негово време македонската средновековна држава го достигнала врвот во својот развиток. Познато е низ историјата дека Самуил на денешен ден 1014 година починал после битката која изгубил од Василиј II Кебеласица и од последиците од таа битка тој на денешен ден 1014 година починал. Затоа ние денеска со децава сме собрани да го одбележиме тоа
и децата во кратки црти да се запознаат со кој тој Самуил, шо бил Самуил, дека овде има била престолнината негова. Историскиот час представува добра практика која ја воспостави локалната самоуправа за подобро запознавање на учениците со значајните историски личности за градот. Околу 550 флуоресцентни лечења се подготвени за прводеленците од Охрид. Целта е поголема безбедност во сообраќајот. Нова ранлива категорија ученици во истиот, како и подобро распознавање на истите, изголемување на свеста кај возачите. Флуоресцентните лечења први ги добија прводеленците од Основното училиште Братство Единство. Флуоресцентни лечења за поголема безбедност на прводеленците од Охрид. Ваква акција за прв пат се спроведува во Охрид, воопшто и во Македонија, а идејата е на Лајонс клубот Лихнидос од Охрид. Лајонс клубот Лихнидос во изминатиот период во соработка со партнери хумани граѓани и организации спроведе акција за обезбедување средства за набавка на околу 550 заштитни лечења за поголема безбедност на сите прводеленци во основните училишта во Општина Охрид, кои се дистрибуирани во најголем дел, а останатиот ќе се дистрибуираат во текот на наредната недела. Заштитните лечења први ги добија прводеленците од Основното училиште Братство Единство. Во нашето училиште тоа ќе го направат 135 првачиња од сите националности, затоа што тука се присутни децата од трите наставни јазици, македонски, албански и турски. И лечињата ќе се носат со една единствена цел, тие да се препознатливи и може би за нивната безбедност ќе придонесат во голема мера. Се надевам дека може би никогаш нема да затребаат. Акцијата е спроведена во соработка со Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот. Ова е одлична акција со која што значително ќе се придонесе кон подигнувањето на степенот на безбедносната култура на најмладите, во случајов на прводеленците од сите основни училишта во Охрид. Ќе се подигне нивото на познавање на оваа категорија ранливи учесници во сообраќајот и секако ќе придонесе за всадување на кодот кај најмладите за поголема внимателност при движењето низ охридските улици. Оваа акција за првпат се спроведува во Република Македонија, а во многу европски држави ова е и законско решение. Сепак, детскиот живот нема цена. Комплетно нов изглед на детската градинка Планински цвет од Вевчани. Покрај нова фасада, градинката доби и термосифонски систем со сончеви колектори за добивање на санитарна топла вода. Целта е пред се да се обезбедат подобри услови за најмладите жители кои што се незгрижени во оваа установа, како и подобрување на енергетската ефикасност на објектот. Детската градинка Планински цвет од Вевчани доби комплетно нов изглед. Во изминатиот период градинката доби нова фасада, а во објектот се инсталира и термосифонски систем со сончеви колектори за добивање на санитарна топла вода. Градоначалникот на Општина Вевчани Цветомир Гриновски истакна дека целта на проектот е да се постигне енергетска ефикасност на објектот и да се обезбедат подобри услови за најмладите жители во општината, згрижени во оваа установа. Градинката сега е комплетно обезбедена со нова столарија, 2013 променивме столаријата и со новата фасада се подобрија условите, грејните услови, ево веќе се тоа веќе се осеќа, со коректорите се намали потрошувачката на електрична енергија, така да штеднята ќе се и покажи своите резултати и цела оваа инвестиција ќе се исплати за неколку години. Мирјана Лозановска, раководител на Центарот за развој на Југозападниот Плански регион, истакна дека овој проект во крајна линија ги подобрува условите за престој на дечињата, како и на вработените во неа. Средствата што ги обезбедивме, значи за развој на планските региони се од националниот буџет преку програмите за равномерен регионален развој на Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој, а доделени се со одлука на владата на Република Македонија. Овој објект е еден од седумте во рамки на еден поголем проект. Значи, интервениравме во седум општини, една од нив е Општина Вевчани. Овие инвестициски активности значително ќе придонесат кон подобрување на енергетската ефикасност на објектот, како и заштеда на средства.
Пред вестите од спортот една информација. Регионален центар за гранични работи Запад поднесе кривична пријава против 59 годишно лице од Кичевското село Зајас поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело, неовластено држање на оружје или распрскувачки материи. Пријавениот на Охридскиот аеродром се пријавил на излез од Македонија со македонска патна исправа и швајцарски документи, а со цел да патува со авионот на релацијата Охрид-Базел. По извршена контрола од рачниот багаж на наведеното лице, пронајдени биле 5 куршуми, од кои 4 се со калибар 38 специјал, 1 куршум калибар 38 магнум, кои што биле ставени во кутивче од капсули, односно таблети. На лицето му бил одбиен излез од Македонија. По наредба од судија, на претходна постапка извршен бил претрес во неговиот дом, при што не биле пронајдени други предмети. Лицето изјавило дека не поседува оружје со дозвола и дека нема оружје во неговиот дом, а за предметните куршуми не знаел да одговори како се нашле кај него. Од Управата за хидрометеоролошки работи најавуваат дестабилизација на времето. По обилни врнежи од дошт, утре попладне се очекува во северозападните и источните делови. Максималната температура ќе биде во интервал од 14 до 21 степен. Во сабота ќе провладува променливо облачно време со сончеви периоди кои што ќе бидат позастапени во источните делови. Ќе дува слаб до умерен северен запад, а максималната температура ќе биде без промена. Во продолжение на дневников следува графичкиот приказ на ОДВА Метео. Почитувани на регионалната телевизија ОДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете и понатака на овој канал. Имајте пријатно попладне.